Веќе неколку пати ги повторувам овие работи со кантонизацијата, двојазичноста, федерализацијата, иако Заев секојдневно почна да ретерира, да кажува дека не кажал тоа што го кажал, дека јас сум ги измислил сите работи. Сите знаеме кој што кажуваше. Го повторувам ова заради една причина. Да не ни се случи грешка. Да не кажеме после што не кажавте. Па не знаевме ние. Па вие требаше да ни кажете. Вие сте политичари, требаше да ни ги отворите очите. Не сме сите должни да следиме сѐ политика и све да предвидиме и така натаму. Затоа го повторувам ова. Бидејќи ако се направи грешка, таа ќе биде кобна. Нема враќање назад. Кога нешто ќе се направи од ваков карактер, ќе се згреши и ќе се отиде во еден правец. Нема поправање. Нема каење. Нема што не ми кажа, што не ме потсети, што не ми рече. Сега ви кажуваме да си знаете. Ова важи и за вас тука и за сите по медиуми што не следат или преку интернет. Ви кажуваме многу отворено, многу јасно. Што и следи на Македонија од сценаристите кои го најмиле Заев да го спроведе нивното сценарио. Можеби некои од вас се разочарани од некои наши слабости, грешки и пропусти. И ние сме живи луѓе, и ние грешиме. Но, фала Богу, немаме стратешки грешки. Ќе се трудиме да ги поправиме, да бидеме подобри, да бидеме уште поуспешни, да имаме помалку грешки и помалку слабости. Но ова е крупна работа. Ова не е работа за некоја мала грешка, па ајде ќе гласам за ова, па што сака нека биде. Ова е работа, се работи за Македонија. Внимавајте, се работи за Македонија, се работи за иднината на нашата држава, на нашата заедничка татковина. Немојте после некој да рече што не ни кажа. Бидејќи појасно од ова, не знам како да ви кажам. Затоа, драги пријатели, да се фокусираме на она што го нуди ВМРО-ДПМНЕ, на економскиот прогрес, на економскиот развој, на суверена држава, самостојна, независна, држава унитарна, без кантони, без такви работи, држава со соживот. И сѐ што помагавме досега, помагавме на сите. Никого не делевме. Дали е за субвенции, дали е за носење компании, фабрики, дали било за зголемување пензии, плати и така натаму. Бевме еднакви и ќе останеме еднакви кон сите. Да не ни прават приказни, ние сме биле националисти, а не знам што биле тие. Не. Ние не мрзиме никого. Ние сите ги сакаме и ги почитуваме. Но јасно предупредуваме што и следува на Македонија ако ВМРО-ДПМНЕ не добие 63 пратенички места. Мора да си го кажеме тоа.